Пат на странските инвестиции. Не само што нема нови, туку бројките покажуваат минусна состојба. Директните странски инвестиции за 9 месеци годинава според податуците на Народната банка изнесуваат 315,5 милиони евра. За еден квартал намалени се за 11,5 милиони евра. Во јули приливот на странски капитал изнесувал 4,2 милиони евра, во август 22,7 милиони евра, додека во септември е регистриран одлив на странски капитал од 31,3 милиони евра. Во однос на истиот период лари, оваа година странските инвестиции сепак се поголеми, но најголем број од нив се инвеститори кои со години наназад инвестираат во земјава, а чија добивка не се знае дали ќе инвестираат во Македонија или парите ќе ги вратат во земјата од каде што дошле. Владата се фали дека нивото на странски инвестиции се зголемува, но она што боде очи е фактот што во ниту една од слободните економски зони не е изградена, речиси, ниту една поголема фабрика. Ваквата состојба е спротивна на владините ветувања дека во Македонија ќе дојдат индустријски гиганти. Премиерот Заев вели дека интернет гигантите Google и Facebook ќе инвестираат во Македонија, ама откако земјава ќе станала дел од евроатланските организации. И посочи дека во првите два квартали странските директни инвестиции биле добри. 327 милиони евра странски инвестиции во првото полугодие е дупла повеќе од лани или три пати повеќе од просекот од последните три години. Странски инвестиции има во Македонија. Јас се надевам дека во иднина дел од тие странски инвестиции ќе бидат и вакви големи компании, како што се и Facebook и Google, затоа што наше право е да се обидуваме да привлекуваме вакви инвестиции. Секако, ниту предходна влада, ниту оваа влада не може да каже дека 100% ќе успе со секоја инвестиција. Од опозицијата обвинуваат, велат, наместо прилив по основ на странски директни инвестиции, има одлив. Во Република Македонија во 2018 година речи се и да нема нова странска директна инвестиција, додека истовремено фирмите од технолошко развојните зони се воздржуваат од инвестирање и се повеќе ги враќаат кредитите од своите мајки фирми, а своите профити ги изнесуваат надвор од Република Македонија. Премиерот Заев се пофали со добрите податоци по основ на странски директни инвестиции во првиот квартал од 2018 година. Тој всушност се фали со еден поголем прилив од една поголема странска инвестиција во технолошки индустријски развојни зони донесена во времето на ВМРО. Истата фирма која уплати и поголема сума во буџетот на Република Македонија по основ на данок на добивка. Погубната економска политика на владата на СДСМ навистина прави огромни штети во Република Македонија. А сиромашната реализација и на капиталните инвестиции не помага за да се подобри економската слика на земја. И покрај најавите на власта за подобрување на состојбите и за капиталните инвестиции, бројките го говорат спротивното.